it's a great day. I think today we show that we are here to stand by, to support, to improve the lives of people, to improve the environment, but also to help shorten the way toward European standards, as the Prime Minister has explained. It's not about entering Europe, it's about Europe entering into the lives of every citizen of this country. Дозволете ми да изразам огромна благодарност во името на граѓаните на Република Македонија за посветениот пристап и огромната поддршка со кој што Европската Унија и амбасадорот Семуел Жбогар помагаат во инфраструктурниот и долгорочниот развој на Република Македонија. Ова секако е голем придонес на даночните обврзници на Европската Унија кои што ги плаќаат своите даноци, а преку тоа денеска имаме ваков бенефит да отвараме вакво капитално здание. Европската Унија останува посветена на заедничкото работење. Се со цел да се обезбеди позелена и подобра иднина за сите граѓани. Се со цел да граѓаните можат да ја замислат европската иднина која е денеска поблиску од кога и да е.